На 1 јуни ќе се случат избори за ректор на Битолскиот универзитет. Денеска со мене и со вас еден од кандидатите, професор доктор Јове Кекеновски, за мандатот, односно за мандатниот период од 2022 до 2025 година. Добре дојдовте во ТЕРА. Добре ме најдов и благодарам на поканата да ги искажам своите ставови. Дипломира на Правниот факултет на Универзитетот Свети Кирил и Метод и одел правосудна насока во 90-та година. Со титула магистр по политички науки се здобива во 2001-та. Одбранувајќи темата политичкото одлучување при креирање на стамбената политика во Република Македонија на Институтот за социолошки и политички правни истражувања Скопје. 2004 година на Институтот за социолошки и политичко-правни истражување одбранува докторската дисертација од областта на локалната самоуправа на тема «Учество на граѓаните во политичките процеси на одлучување на локално ниво во Република Македонија», со што се здобива со титулата «Доктор по политички науки». Добре дојдовте уште еднаш, сега во моментов Кекеновски каде предава? Па јас последните 16 години сум дел од овој универзитет, од Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола, поточно во низината организациона единица, Факултетот за туризам и угостителство во Охрид. Предходно во вашата биографија, колку што ја разгледав, исто така имате и предавано на интердисциплинарните студии по јавна администрација 2005-2006 и следната 2006-2007 година. Да, и не само таму, туку и на Правниот факултет 6 или 7 години, не ме држате за збор, предавав на Правниот факултет, откако се екипира, нормално, нели, престана мојот ангажман, меѓутоа соработката продолжи и понатаму во делот на соработување, се што треба во делот на високото образование. Битолскиот универзитет порано важеше за втор универзитет во земјава. Потоа тој примат некако го изгуби, некои обвинуваат велат да тоа се случи заради енергијата што беше насочена кон новиот, односно универзитетот во Штипко. Имате тоа мислење? Па, тоа е повеќе од јасно дека го изгуби приматот и жално е што сега се наоѓа на многу долно скалило. Последните истражувања на Шпанскиот конзорциум Вебометр укажуваат дека ние константно паѓаме нашиот универзитет поточно од некаде 2015-2016 година во делот на научно-истражувачката дејност и сме рангирани пети во државата. Што за мене, како човек кој што буквално ја вложува целокупната енергија во самиот универзитет, во единицата на која што предам, е недозволиво и впрочем тоа беше мотивот и да се кандидирам, бидејќи таа непосакувана состојба која што денес ја имаме, не ја чувствуваме само ние академскиот кадар, туку ја чувствува и пошироко целокупната заедница и едноставно тоа е недозволиво. Значи, мораме да ги впрегнеме сите сили за да го вратиме стариот сеј на универзитетот. Ние не можеме јас лично не можам да се согласам да перманентно паѓаме на тие рейтинг листите. Ако бевме некаде 2012-2013 второ место, 2014 веќе паѓаме на трето, се плашам дека најновото рангирање, сега кој ќе дојде во месец јули, може да ни се случи да бидеме дури и 6-то место пред да испадне оној кој што сега е позади нас. Тоа е резултат на многу пред се субјективни слабости, меѓутоа и објективни слабости. Од една страна, кога говорам за субјективни слабости, говорам пред се за слабостите на целокупниот менаџерски, односно универзитетски менаџмент, кој што на вистина во тој сегмент не направи ништо. Јас разбирам, знаете, одреден неуспех, да го, ако се случи инцидентно, па да му прогледате низ прсти. Меѓутоа, ако тој неуспех е постојан, а впрочем, евидентно е дека паѓаме на сите листи, очигледно укажува на слабостите на тој менеджмент кој што раководи и управува со оваа институција. И што тие преземале? Ако од година во година или на таа ранг листа одиме подолу и подолу, па јас не знам, имате печаток дека некој од тоа бил возбуден, па презел нешто, се променили
работите? Не, јас имав впечаток да превземам на нешто дека сигурно би не би била ваква ситуацијата каква што е. Значи, катастрофално е, ќе ви кажам конкретен пример, катастрофално е да уписната политика оди се надол, односно уписната политика е негативна. Кога говорам за уписна политика и негативност, говорам за се помал број на запишани студенти на нашиот универзитет. Ќе рече некој, да, целокупната состојба во државата е така. Да, меѓутоа, како може ние да бидеме па најдолни од сите други институции? Значи, константно да ни паѓа. Еве, пример податок. Во делот на првиот циклус на студии, значи, во однос на вкупната квота која што ни ја дава државата да запишуваме, ние запишуваме некаде 41 до 42%, што е навистина малку. А тоа е ние средствата кои што го добиваме, тоа ни се средства за екзистенција. Во делот на вториот циклус на студии, исто така се катастрофални резултатите. Некаде помеѓу минатата година, предминатата учебна година, некаде околу 15%, 2020 и 2021 година, некаде околу 20%. Значи, просек некаде 17%. На докторските, на третиот циклус на студии, исто така се катастрофални резултатите. И сега, очигледно дека оној кој што треба да ги мотивира, оној кој што треба да води сметка за уписната политика, значи, мора да примени нови техники, нови средства, како да ги придобие, да ги модернизира програмите, едноставно да ги направи атрактивни, за да не велам да се тепаат, да се запишуваат, меѓутоа да биде поголем мотив, поголема атрактивност на програмите, за да можеме едноставно да ги привлечеме студенти, а не да ни заминуваат на други нели високообразовни институции. Некои сметаат дека отворањето на приватните факултети и универзитети дека ќе напрат некоја конкуренција и дека нема толку комотни да се чувствуваат државните универзитети токму во овој дел. Па да, знаете што, тие направија конкуренција, меѓутоа за жал голем дел од приватните универзитети не покажаа висок квалитет. Впрочем и уписнината кај нив е многу поголема и очигледно ако некогаш се мислеше подобро да плати и да завршам побрзо на некоја приватна образовна институција, сега тоа веќе падна. Едноставно, децата се желни, имаат потреба, не само децата, и нивните родители, и ние како држава имаме потреба да имаме што е можно поквалификувани, постручни лица. Значи, кога ќе излезат, едноставно да бидат спремни за работа. За жал, се уште не можеме да го достигнеме тоа посакувано ниво, да имаме квалитетни кадри. Не велам дека немаме, меѓутоа тој процент на квалитетни, на успешни кадри, на спремни кадри мора да биде повисок. Ние не смееме да си дозволиме да речеме еден правник кој ќе заврши правен факултет да не знае молба да напиша, да не знае жалба, да не знае што е тужба. И значи мораме да го подобриме тој сегмент. Значи едноставно покрај таа наставно, покрај таа теоретска, нели, подучување, односно спроведување на тој образовен процес, мораме и практично да ги оспособиме. И тука е, очигледно сме затаиле во многу сегменти. Низ призмата на проодноста можеме да го толкуваме и тоа дали се на вистина па, призмата на проодност, призмата на проодност може да е доста дискутабилна. Значи, ние не смееме по секоја цена да имаме проодност. Ќе имаме проодност ако знае студентот. Не, а не по секоја цена и да не знае и да знае, за да ја запазиме проодноста, да помине. Не велам дека треба да бидеме баук ние професорите, меѓутоа мораме да ги воведеме новите методи. Значи едноставно студентот мора да биде актер во оваа представата, а ние негов соработник. Да го мотивираме со новите техники, со новите средства, од психолошки, од методолошки аспект, да го надогради своето знаење. Јас не верувам дека кога ќе се запише некој, не може да ги научи основните работи. Впрочем, за тоа има градација од 6 до 10. И тука ние мораме да поработиме. Некои велат, па јас 10 пати се обидувам да положам кај еден професор. Па има и такви. Не велам дека нема такви професори, меѓутоа имате и студенти кои што сметаат дека со самото појавување и по 10 пат треба да положи, а при тоа да не ја отвори книгата. Видете, ние како професори не ни е проблем да ја напишеме оценката. Меѓутоа, како да ја напишете оценката кога од таков еден студент правите инвалид?
Правите инвалид од него само, меѓутоа има штети и самата држава. И затоа треба да ги има елементарните познавања во овој сегмент, за да го помине предметот. А друга страна, што одреден број на наши колеги може би практикуваат тоа, може би се малку построги во оценувањето, меѓутоа тоа не значи дека намерно го прават тоа. Јас сум сигурен дека такви колеги немам. Да. А една, во еден период на тоа што се случуваше со Битолскиот универзитет, бидејќи тука сега нас е фокусот дека нели него има тој примат после Скопскиот, влијаеше и она одлука, односно политика за дисперсирани факултети. Да, јас бев еден од првите кои што се спротивстави на таа политика. Бидејќи имавме на пример факултети што се од Битолскиот универзитет дури започнуваа нели во Центар за култура, на пример во одреден град. Да, беше страшно. Тоа беше еден експеримент. Целта му беше навистина, целта избрзана малку, целта беше да се подигне степенот на високо образование во државата, бидејќи како држава сме на многу ниско ниво. Меѓутоа, мислам дека се спроведе многу на брзина, избрзано. Не се водеше сметка за материјалните услови, онаму каде што ќе студираат студентите, значи едноставно се отвара каде што ким текнеше, со недоволно наставни средства, со недобро опремени училници, во ладни училници во зимски период. И тоа се покажа кај одреден дел контрапродуктивно, односно се покажа неефикасноста на тој сегмент, поготово што професорите мора да патуваат со километри за да дојдат да предават. И тоа влие сигурно негативно на квалитетот на славата. Бидејќи ако возите 2 часа, предходно сте предавале, да речеме, 3 часа, па треба да предавате уште 3 часа, па треба да се вратите уште 2 часа дома, сигурно дека влие и на концентрацијата на професорот. Од друга страна, со самото отварање падна и критериумот некако, падна критериумот, и тука затаивме, меѓутоа, одредени дисперзирани студии, па и се покажа како успешни. Имаме денеска, после, нели, толку време имаме добри услови за работа во на одредени организациони единици на универзитетот, а во другите мораме дополнително да вложуваме. Да. Беше Битола стрекни радосна кога се врати правниот факултет, некогаш го имаше нели тука. Да, јас го паметам, беше едно од обележијата нели на универзитетот. Јас го паметам и тој беше респектабилен универзитет. Јас бев студент на Скопскиот, меѓутоа се слушаше многу позитивни работи за самиот универзитет и за кадрите кои што ги нуди. Впрочем, во тој период имаше голем број на кадри. Не само кога говорам кадри, не говорам само за наставниот кадар, квалитетен наставен кадар, говорам и кадрите кои што произлегува од него, кои што станаа респектабилни правници во нашата држава и почитувани се и ден денес. Да. Техничкиот факултет во Битола исто така е еден од брендовите. Сега не сакам јас да ги занемарам сите овие останати, меѓутоа е факултет кој во последниве години добива на атрактивност, а таму нели преку разноразни програми на енергетските компании се стимулираат, бидејќи како да го напуштивме она време кога сите сакаа да студираат обштествени науки, па се соочивме или со проблем во техничкиот кадар. Токму и приватните универзитети се насочија токму кон обштествените науки, бидејќи има таму најмалку вложување. Кога имате вакви стручни факултети, кога имате како технички, технолошки или технолошко-технички факултет, кој што и електротехничката струка. Така. Имате повеќе катедри тука. Сигурно дека треба поголемо внимание да посветите во делот на опременост, треба лаборатории, треба значи да спроведуваат праксата. И не само тој факултет што го спомнавте. Јас сум пријатно изненаден од квалитетот што го видов во голем број на додека ги вршиме представувањата во голем број на овие наши организациони единици. И можам да кажам дека имаме ние огромен интелектуален потенцијал на нашиот универзитет. И токму мојата мотивација да го дам согласно моето долгогодишно, прво, нели, согласно мојата возраст, второ, согласно моето долгогодишно теоретско и практично искуство, па и научно искуство, ако сакате, сметам дека со целокупниот интелектуален потенцијал со кој што располага нашиот универзитет, ние можеме за брзо време да го вратиме сјајот кој што го имаше во минатото. Заедно, враќајќи го тој сјај, подигајќи го нивото на квалитетот на наставно, научната и образовната дејност, ние ќе го подигнеме и степенот на квалитетот на високото образование во целокупната
на територија на цела држава. Впрочем, тоа е едната од главните мотивации, покрај она друга мотивација, негативните состојби кои што ги имавме досега. Да, во овој прв дел јас ги поставам или прашањата, оние што тука ни се актуелни, а и важни од минатото, а потоа ќе одиме со дел од оваа програма. Имам уште неколку во овој прв дел. Дали не се создадени услови битола да има медицински факултет, бидејќи нели рангот на ова е школа, висока школа медицинска? Сега доаѓам токму да представувам. Имаше некои уште ова, само имаше некои аргументи во минатото дека медицинскиот факултет чини колку цел друг, колку сите други факултети на универзитет. Јас не ги знам пресметите колку чини, меѓутоа доаѓајќи сега од високата медицинска школа, каде што имавме представувањето на програмите и го наметнав тоа прашање токму да отвориме медицински факултет. Дел од колегите рекоа дека тоа е тешко бидејќи постојат сериозни критериуми кои што треба да ги исполниме, прво од делот на наставниот кадар, а понатаму дали и од материјален аспект. Меѓутоа јас сум оптимист. Мене ми е жал што... Бидејќи во Штип има. Не само во Штип, имате и во Тетово. Меѓутоа, тие не се на она ниво на кое што треба да биде. Меѓутоа, овој дел на Македонија, југозападниот дел на Македонија, заслужува да има една таков факултет, односно медицински факултет. Може би ќе биде тешко, меѓутоа, јас ќе се залагам. Мене ми е жал што моите другари и колеги од медицински факултет касно ми сугерира да, за таа идеја и не ја вметнам во програмата, меѓутоа, ќе се заложам до тоа максимално. Тоа не можам да го реализирам во овој мандат, да бидеме објективни, бидејќи треба да се подготвуваат елаборати, да се создаваат услови, кадар да се спрем, кадарот да го имате. Меѓутоа, мислам дека ќе отпочнеме со една таква постапка, доколку бидам избран за ректор, и може би тоа ќе биде еден од најголемите бенефити и гордост не само на Битола, туку и на државата. Да. После две и пол години говорам, не говорам сега веднаш дека можеме тоа да го реализираме. Добро, таква крупна работа, не меѓутоа сепак треба да се отвори дебатата и да се размислува со оглед на тоа што Битола е регионален центар, која зборуваме за клиничката болница, и тука опфаќа еден голем регион, овој југозападен. Јас тоа го тврдам, го посакувам и ќе ја започнам постапката за формирање на ваква високо образовна институција во рамки на Универзитетот Свети Климент Охридски. Колку е атрактивен факултетот за безбедност? Тоа е во дел од Битолскиот универзитет, нели административно, физички се наоѓа во Скопје? Да, физички се наоѓа, тој од неодамна 10-ти на 15-ти на години наназад е членка на нашиот универзитет и тоа е високо респектабилна институција во државата, која што навистина можеме да кажеме дека е гордост на нашиот универзитет. Таму има одличен наставно-научен кадар, има голем број на професори кои што имаат сериозни научни проекти кои што се респектабилни, односно респектирани во меѓународната заедница. Впрочем, нивниот начин на функционирање може да биде пример за голем број на наши други организациони единици, како се работи, како дополнително се заработува, како се трча по меѓународни проекти кои што носат бенефит не само за институцијата, туку и за универзитетот и пред се за државата. За предизвикот за оваа функција кажавте е сега автономен, модерен и ефикасен универзитет. Со автономијата долги години нели се е проблематична? Проблематична, да, и тоа е, јас, за мене автономијата мора да биде на пиедесталот и од незе, понатаму да произлегуваат сите останати оние задачи, активности и приоритети кои што треба да биде. За жал, автономијата во сиве овие години, ние кога зборуваме за автономија, полна ни е устата, велиме. Автономија, меѓутоа во праксата таа тешко се реализира. Односно, имаме голем број на случаеви каде што е оспорувана па и прекршувана автономијата на нашиот универзитет. И заради ова што се случувало, имаме објективни и субјективни слабости. Објективните слабости е тоа што имате, за жал,
начело на ресорното министерство секогаш доаѓаат луѓе кои што не ја познаваат доволно проблематиката. И едноставно тие не разбираат што е тоа високо образование, а да не говориме за автономија, и се обидуваат со разни акти, со разни експерименти да ја пореметат автономијата. Меѓутоа мораме да бидеме објективни, да кажеме дека има субјективни слабости. Кои се тие субјективни слабости? Пред се во сервилниот однос на универзитетскиот менеджмент кон државните институции. Пред се кон Министерството за образование, Министерството за финансии и извршната власт, поточно владата. Значи, за мене е незамисливо... Сега ќе кажат, ако вие сте ректор, зошто не би биле сервилни? А зошто би бил сервилен кога треба да ги реализирам своите обврски, да ги реализирам обврските кои што ни припаѓаат? Впрочем, ќе ви викнат, дојдете да подпишеме меморандум за соработка. Што тоа значи? А при тоа има настан, така? Така, така. Значи, знаете што? Ми ја сваќате поентата на прашањето. Ви ја сваќам поентата на прашањето за подпишување на... Мора да му дадете тежина на настанот. Тежина на настанот. Меѓутоа, јас го говорам од друг аспект. Не може еден ректор да биде помалку значаен од еден министер. Министер може да биде секој, ректор не може да биде секој. Впрочем, ректорот не смее да води политика, не замери се со државната власт. Кога се работи за интересите на институцијата која што ја представува, мора да оди гордо напред и храбро да работи. Ако треба по 100 пати ќе дојде, ќе тропне за да ги реализира своите активности. И таа автономија мора да биде изградена и на внатрешен план, меѓутоа и на надворешен план. Значи ќе ги почитуваме институциите на системот, меѓутоа нема да дозволиме тие назданија пореметуваат автономијата, ќе градиме еден партнерски однос, прво, почитувајќи ги националните интереси, а второ, и интересите на самиот универзитет. Значи, жално е што ректорите, едноставно до сега има, дел од ректорите, има страф од извршната власт. Не се постигнува тоа ако имате страф. Едноставно морате не да му пркосите, туку со аргументи, да дојдете и да му кажете дека тоа и тоа не го бива. Едноставно, кога јас се спротивставував на донесување на законот за високо образование, кога говорев за неговите аномалии, интеруниверзитетската конференција и поголем дел од ректорите се согласија со тој закон за високо образование. Не поминаа 2,5-3 години, сега велат ајте да го промениме законот за високо образование. А последиците кои настанаа, никој не вели зошто не реагиравме на време, зошто не ги прифативме добрите решенија. Туку едноставно така некако ни поминуваше без сериозна стручна расправа. Така не може да имаме квалитет и прогрес во образованието. Модерен и ефикасен преку функционален. Ова од аспект на тоа што често слушаме дека треба универзитетот да биде во дослух со ресорните министерства во креирањето на политиките за потребите на пазарот. Така е. Апсолутно дека. И тоа секогаш се случува со сите политичари, со сите носители на функции, меморандуми за соработка, кажете вие што е она што ви треба да видиме ние во нашите програми. Се случува ли тоа? Најлесно е да подпишете меморандум за соработка. Проблем е тој меморандум да го спроведете во практика. Но често се случува и затоа го споменувам. Да. Значи, најлесно е ако сакате да покажете некоја активност, да измислите некој меморандум за соработка во одреден сегмент. Се слушаат едните со другите за потребата и мислам дека не. Тоа е, мислам дека не се слушаат и ретко се излегува ретко се излегува во пресрет на реалните потреби. Туку се работи во поголем дел за можеби некои идеи, моментални идеи кои што ги ставаат на хартија се со цел да добијат моментални поени. Значи не може да се гради така. Мора да има сериозна стратегија во оваа држава во делот на високото образование. Сериозна стратегија која што ќе нуди прогрес, која што ќе нуди излез од целокупната оваа состојба. Таа стратегија мора да се гради од организационите единици, од најмалите организационни единици, значи од оздола нагоре, и да се прифатат сугестиите, односно, како велат, да се прифатат паталците, она што го поминале, оние што секојдневно се судираат со проблемите. Не може еден министер кој што доаѓа на позиција, а поима нема од високо образование, да носи закон, а најмалку па некој пратеник кој што треба само да дигне рака. Значи, оттаму упорноста на ректорскиот менеджмент. Имаме можност интеруниверзитетска конференција, каде што стручно ќе се дебатира и каде што сериозно ќе направиме
помак, односно позитивен прогрес напред, доколку така ги поставиме работите. Која струка му недостасува на Битолскиот универзитет? А она што реално го бара пазарот на трудот? Па, мислам дека горе-доле ги имаме сите исполнети структури, односно структурирано потребите на пазарот и сметам дека голем број на наши организациони единици можат да излезат во пресрет на потребите на пазарот. Ова го говорам од аспект еве на факултетот за туризам кај што сум, бидејќи сметам дека можеме и понатаму да водиме уште поквалитетни кадри, факултетот за информатична и комуникациона технологија и сите други имаме сериозен потенцијал и можат да тоа го направиме, да го понудиме. Треба малку да бидеме и објективни, да поработиме малку на редефинирање на програмите. Бидејќи во минато тоа се случуваше да програмите се креираат врз основа на професорот. Тоа што некој професор го предава, а не врз основа на она што треба да се односно каков квалификуван кадар да изберем. Има голем број на аномалии во одреден дел од организационните единици во делот на програмите кога се ставаат, нели, оние задолжителни и оние изборни предмети. Значи задолжителните предмети мора да бидат стручни предмети кои што ќе доведат до поголема едукација и остручување на кандидатот, а не да му понудите предмети кои што се ги предава некој професор кој што е близок до деканот или до продеканите. Тоа не смееме да го дозволиме, впрочем, и одборот за акредитација. Сметате дека така се формира делот? Па за жал се формира, тоа е вистината и ние мораме да признаеме. И мора тука да биде поригорозен одборот за евалуација и одборот за акредитација. Мора сериозно да ги гледа програмите, а не само туку така да му поминуваат. Ние ги реакредитираме тие програми, меѓутоа се уште има сериозни пропусти во тој сегмент, кои што мораме да ги елиминираме конечно. Универзитетот има пари? Делите да нов систем на финансирање, јакнеје на материјалната основа на универзитетот? Па, велам, универзитетот има, меѓутоа нема доволно пари. Факт е дека државата во последно време вложува повеќе, меѓутоа, од друга страна, опаѓа, би рекол, мотивацијата кај професорскиот кадар. Зошто опаѓа? Затоа што материјалниот и финансискиот статус, примањата на професорите, согласно последните случувања, некако ни се изедначија со оние кои што предаваат во средното образование. Мора да има дистинкција. Значи, професорската фела остана најдолу. Полицајците отидаа многу повисоко со платите. Судството отиде високо. Докторите отидоа високо, остана само нашата професија, односно високообразованата дејност остана на ова исто ниво. Тоа е резултат на многу погрешни политики, резултат на лошиот колективен договор кој што беше потпишан во 2011 година. Значи таму сега велите има изедначување на платата на професорите во средно образование со универзитетските. Па добро, да не биде сватено во класично. Ајде нека биде доближување. Доближување, не изедначување, доближување да речеме до доцентите. Сепак воредните професори и редовните имаат малку повисоки. Меѓутоа, да не се разбереме погрешно, да не колегите од средното образование речат овие се спротивставуваат или професорот Кекеновски се спротивставува. Не, јас сум прв кој што ги подржа во делот на подигнување на нивните финансиски примања. Меѓутоа, моравме да се избориме, лутат, бидејќи оние кои ја добија минималната плата реагираа зашто има побаран или така. Меѓутоа, разлика во сето тоа. Мора во тој сегмент да се води сметка и за високото образование. Ние не можеме да чекаме да подпишеме нов колективен договор дури во 2023 година. Затоа што порастот на животните стросошти е страшен, е огромен. Потребите на професорите се неминувни. Мора да ги мотивирате, а не. Тој треба да мисли на научна работа. А ако мисли на екзистенцијалната потреби, тогаш верувајте дека многу малку од нив ќе се потрудат на тоа поле за да можат да го подобрат својот научен потенцијал и друг потенцијал. Следното прашање ми беше за тоа колку се работи, се зборува за афирмација на науката и научната мисла, бидејќи факултетите нели не се само места каде што ги едуцираат студентите. Сепак нели треба се занимаваат и со таа научно-истражувачка дејност, за која многу малку, например, слушаме и по медиуми секаде. Да, да. Јас во мојата програма тоа посебно го потенцирав и ние на вистина сме
на најдолното скалило во делот на научно-истражувачката работа. Јас само еден податок ќе кажам за нашите гледачи. Значи, по однос на вкупен број на вработени во научно-истражувачката дејност, ние имаме 0,25% во однос на вкупно вработените во државата, а додека на ниво на Европа тоа е, рече си, пет пати поголемо, некаде околу 1,5-1,6%. Понатаму, страшно е што во нашата држава, иако научно-истражувачката дејност се третира со Законот за научно-истражувачка дејност како јавен интерес. Ако е јавен интерес, државата мора да одвои средства за развој на научно-истражувачката дејност. Јас тука Та мора да одвои, не ги одвојува или недоволно? Одвојува, меѓутоа недоволно. Зошто велам недоволно? Тие во моментот изнесуваат 0,1 до 0,2% од вкупниот бруто домашен производ. А ако ги погледнете податоците во другите, еве, да не одиме подалеку, регионалните држави, тој одвојувањето од бруто домашниот производ е некаде помеѓу 1 и 1,5, па некаде и 2, а да не говорам за европските држави кои што одат до сооднос од прилика 3. Ние не можеме тоа одма да го достигнеме и затоа јас предложив дека за време на мојот мандат сметам дека државата ќе треба да извршиме притисок да одвои повеќе средства во овој сегмент и да дојде некаде до помеѓу 1 до 1,5. И на тој начин, ако правилно ги користиме тие средства, значи научно-истражувачка дејност не е вие да одвоите средства за да запишете студенти на некој или да партиципирате за упис на студенти на странски универзитет. Научно-истражувачка дејност не е вие да вршите преводи на книги. Научна истражувачка дејност е да буквално во буквална смисла го финансирате тоа научно истражување. Значи државата мора да поведе сметка да не може како и досега да ги реализира нивото на реализација да биде отприлика 50-60%. Мора да се зголеми тоа ниво на реализација. Ако го ставите во буџетот, треба да го реализирате. Од друга страна, моите колеги кои што објавуваат во сериозни научни списанија со импакт фактор, ревалоризацијата која што сами си ја плаќаат, ја добиваат после една година. Тоа е недозволиво. Значи, и покрај малите плати, еден професор мора да даде, порано беше некаде околу 500-600 евра, сега се качи од 700 евра па нагоре, во зависност од рейтингот на списанијата. И сега тој тие средства што треба да ги уплати, треба да ги добие после година дена. И затоа јас се заложив дека тие средства мора побрзо да ги добиваат моите колеги. Понатаму, самиот ректорат мора да одвои фонд посебен на кој што најмалку во висина од 50% ќе му ги рефондира тие средства во моментот на објавувањето. И трето, секоја она организациона единица која има можност од собствените извори да приходи, да го мотивира, да го награди професорот, со задоволство мора тоа да го прави. И значи во самите своји интерни акти мора да донесат такви акти каде што на тој начин ќе се стимулираат сите да дадат активен придонес, повеќе труд, повеќе да се посветат науката отколку на екзистенцијата. Екзистенцијата мора да биде подобрена за да можеме полесно едноставно да размислуваме и да твориме. Да. Кога зборуваме за статусот на универзитетот во рамките на нашата држава, ги кажавме работите, како тоа, каква слика оставаме надвор, каква е соработката со странски универзитети, па дури тука и најмногу и во делот, не само на размена на тие студенти, што е тука во овој дел на научно-истражувачката дејност? Па добро, ние имаме... Ако сакаме да бидеме и препознаени како... Да, ние секако дека имаме сериозни научници кои што даваат сериозен придонес во овој сегмент и се респектирани кога ќе излезат на меѓународната јавност. Меѓутоа, со оглед на малите примања, се помал број излегуваат на меѓународниот пазар, односно на тие меѓународни симпозиуми, бидејќи нашите единици таму каде што присуствуваме рефундираат само дел од средствата, а да отидете на една меѓународна конференција навистина треба сериозни средства да одвоите, собствени средства да одвоите во тој сегмент. Значи, ние мораме во тој сегмент да изградиме на национално ниво една стратегија на кој што ќе ги мотивираме, дополнително ќе ги мотивираме, стимулираме и ќе им ги рефундираме сите трошоци на професорите, посебно кога одат на оние престижни
научни конференции и симпозиуми, или пак кога објавуваат во најпрестижните списанија научни трудови со импакт фактор. Да. Неам ништо против спортистите, меѓутоа за сите успеси нели се наградуваат? Да, па и професорите треба да се наградуваат во тој сегмент и јас го имам наведено во оваа програма. Значи, не може државата за едни да биде мајка, за други да биде маќа. Не може вие образованието кој е еден од столбовите на државата, поготово високото образование, да го ставате на маргините во државата, а да не велам дека не треба спортистите и другите. Меѓутоа, мора да се... Само го зедов како пример, не дека правам споредба. Факт е дека треба биде... Знаете, ако има државата средства да финансира проекти за тренинг на магарење, еве да речам. Ако има средства да финансира некои проекти за пилоти, пилот проекти или пилоти во Рачиново, не знам сега како беше тогаш во тој период, не се сеќавам, значи мора да изводи средства во овој сегмент и државата го може тоа, меѓутоа потребна е политичка волја, односно луѓе кои што имаат повеќе сенс во државата. Во нашата држава не може повеќе да се цени партиската книжка отколку дипломата за завршено високо образование. За жал, тоа се практикува последните 20-тени и повеќе години и на тоа мора да се стави крај. Партиската книжка не може да биде посилна од дипломата за завршено високо образование. Добро, не кажа во некој време се спори тие дипломи за завршено високо образование. За тоа како се и каде стегнати, е сега вас не имаме... Да, за тоа имате конкурс, за тоа имате тестови, па оној кој што знае, кој што е способен, сигурно дека лесно ќе ги помине тестовите и ќе го покаже своето знаење. Значи, вие лесно е такви кадри да вработите во администрацијата, како што го права. И токму поради тоа администрацијата ни е на тоа ниво на кое што е. Јас сум сигурен дека... А таа повторно е виновна за се, така се обвинувањата. Се почнува или од таму сите проблеми од таа бирократија? Па, знаете како велат, која мајка изгубила дете, нека го пронајде во јавната, во државната администрација. Значи, едноставно, партиите треба да прекинат со практиката, да ги купуваат своите гласачи, ветувајќи им вработување во администрацијата. Нема држава која што има повисок број на вработени во администрација, согласно нели вкупниот број на население, како што е тоа кај нас. Впрочем, и она што ни се случува, ни е резултат токму на случувањата со вработувањето во некадарни кадри во администрацијата. Зборовме за автономниот универзитет, меѓутоа што е со интегрираниот универзитет. Во ова насока ми е прашањето во смисла на тоа единиците, односно членките нели на универзитетот во Битола. Каква е соработката помеѓу нив? Во смисла од искористување на кадарот, на капацитетите, затоа што некои тврдат дека секој факултет своја политика. Така, знаете што, јас, еве реков, 16-17 година сум на овој универзитет и постојано слушам... Бидејќи таа ректорска управа нели треба да управува така, со нешто. Така. Ако се сите со своја приказна и свој желби и потреби, тогаш... Знаете што, јас во мојата програма имам ставено точка, односно еден столб, реков, таа програма, која што е насловена како целосно интегриран, но не и централизиран универзитет. Значи, 15-16 години јас слушам интегриран универзитет, меѓутоа тоа верувате дека во праксата нема ништо. Ние во моментот не сме ниту риба, ниту девојка. Кога има потреба, онаму каде што нема потреба, е централизиран до максимални граници, до максимално ниво, посебно во делот на финансиите, кои што доаѓаат од разни проекти и во делот на проектите. Меѓутоа, онаму каде што треба да соработува, каде што треба да има размена на кадри на помеѓу самите организациони единици, тука не функционираме. Значи, еднаш делува како централизиран, друг пат делува како децентрализиран. И затоа јас, доколку бидам избран, прво што ќе се заложам, значи мораме да имаме функционална, меѓутоа и хоризонтална интегрираност, бидејќи бенефитите од нив ќе бидат многу сериозни. Што е тоа што ќе биде сериозно? Ќе биде, еве, само еден, ќе ги набрајам сосема кратко, ќе брифирам. Што ќе овозможи ваквиот начин на функционална и на хоризонтална интеграција? Прво,
ќе ги унифицираме сите процедури и постапки при креирање на политиките на единиста. Не може секоја да има она што го говорите, разлица, разни политики која ги креира, туку мора да има стандарди, критериуми како ќе ја креира таа политика. Понатаму, мора да има поставување на заеднички унифициран систем на управување од една страна, управување со квалитет и систем за проверка на квалитетот на наставно-образовната дејност. Ние тоа, за жал, го немаме. Ако го воспоставиме вака, ако го интегрираме, ќе го имаме. Понатаму, ќе се забрза протокот на информација од една до друга. Не може една да има привилегии да добива информации, друга да нема информации. Или да ги добие отпосле информации. Тоа мора да иде автоматски. Од моментот кога ќе истече таа информација, мора во истиот момент да дојде и до другите организационни единици. Ова не делува како суверени држави во една заедница? Да, значи јас се залагам во тој дел да запазат својата правна самостојност, меѓутоа да запазат и својата финансиска самостојност. Се до оној момент додека не постигнеме такви приходи, каде што едноставно ќе можеме да ги ако не повеќе, има разлики нели во платите, бидејќи голем дел од нашите организациони единици, некои имаат повисоки, да речеме, собствени извори на приходи и тие можат да ги користат согласно законот така како што сметаат дека ги користат, а други нема. И тука мораме да водиме сметка малку и за принципот на солидарност. Оној момент кога ќе оствариме високи приходи, тогаш можеме да говориме и за финансиска интегриност. Во овој момент само ќе направиме поголема збрка и поголема штета, а за тоа е потребно време и потребно е да се најдат нови други извори на финансирање. И сметам дека доколку тоа го направиме, сигурно дека ќе успееме. Интегрираноста во делот на проектите. Јас еве се залагам за една навистина сериозна и презвам сериозна задача. Во која смисла? Во смисла да средствата кои што од проектите доаѓаат во ректоратот, тие нема да бидат трошени на хонорари на вработените во самиот ректорат, туку ќе бидат наменети исклучително за подобрување на процесот на интеграција во тој сегмент. Значи, ако ангажираме некој професор, да речеме, од една институција, во друга институција, говорам, од една организационна единица во друга, на некој начин, ако нема средства да му плати организационната единица, ќе ги плати самиот ректорат. Значи, нема повеќе делење на плати, делење на овие средства за хонорари, туку едноставно за подобрување на интегрираност. И помагање нели на сето тоа, бидејќи смислата на сето тоа е нели сите тие единици меѓу себе да помагаат во различни делови. Студентите сега нема да ве гласат, освен нели представници што се преку тие собранија. Мислите дека се задоволни студентите, имате план како може би да мотивирате, бидејќи од подамна се смета дека така премногу кај нас имаме теорија, праксата во последно време доаѓа некако до израз? Па, знаете, ке гласаат студентите, ке гласаат на претходните избори, не гласаат студентите со наводно образложение од ректорската управа дека не биле формирани собранијата на студентите. Сега наводно се формирани, меѓутоа забораваат дека на некои организациони единици им е истечен мандатот и тоа може да го доведе во прашање легалитетот, да речеме, на самиот избор. Доколку се случи наводно некако, доколку се случи да имате, да речеме, студенти на кои што им е изминат мандатот во како представници на студентите во научно-наставничките совети и тука апел до научно-наставничките совети кои ги креираат тие бројот, нели, на вкупниот број на оние кои што имаат право на гласање, да поведат сметка токму на овој план. Дали се задоволни студентите? Сигурно дека еден дел има задоволен, еден дел има незадоволен, меѓутоа, ние не смееме да спиеме на тоа уво. Значи, јас, меѓу другото, сметам дека студентите мора да бидат малку поактивни, односно да бидат проактивни. Има сериозни студенти кои што навистина сериозно му пристапуваат на студирањето, па и во желбата да помогнат во делот на подобрување на правата, на статусот на студентите и на нели подобрување на процесот на високото образование. Значи, ние едноставно мораме да воспоставиме еден друг однос со студентите. Велиме, во центарот на вниманието треба да биде студентот. Да, меѓутоа ние мораме да едноставно студентот
го поставиме во позиција да биде актер, а наставникот да биде негов партнер. Што значи партнер постојано да го стимулира, постојано да го мотивира. Да. И како тоа може да се направи во амфитеатар со, например, 300 луѓе? Во амфитеатар не може да се направи, сигурно дека не може да се направи, меѓутоа можете да развиете една сериозна комуникација, каде што едноставно нема суопарно да ве, најголем дел од нив да ве гледаат, туку да ги измотивирате, да учествуваат, да го креират. Тоа зависи се и од... не е целта да се дојде да се одржи предавањето пред 300 студенти. Не, најмал проблем е професорот да дојде да говори, пола да дремат, пола да спијат, пола да типкаат по телефоните, да пуштаат пораки, а другите... Значи, мора да се направи таа интерактивност, да се развие. Се тоа зависи до вештините, до способноста на професорот, колку може да анимира студентската поднаводна публика во амфитеатар публика, меѓутоа присутните студенти. Што подобро ја развие таа меѓусебна комуникација, што подобро наоѓа прашање со кои што ќе ги тера сами да размислуваат, ако претходно им ја објасни што треба да наредното предавање што ќе биде, ако малку се подготват, ако професорот ги мотивира да малку дискутираат, тогаш позитивата од таквиот начин на предавање ќе биде многу голема. Да. На крајот на ова емисија е и вашата порака до оние кои на 1 јуни ќе ве гласат во терминот гласањето, или не е тоа како на другите избори во текот на цел ден. Тука имаме од 12 до... Од 12 до 14, мислам дека е мал периодот, меѓутоа би сакал да изгледа што е можно поголем број од колегите на гласањето, бидејќи Законот за високо образование, онака како што е поставен, може да не доведе во ситуација да имаме легален, меѓутоа не и легитимен избор. Зошто го избран ректор? Зошто го велам ова? Заради тоа што може да се случи да излезат 25-30% од вкупниот број на кадар кој што може има право да гласа, и со еден само глас повеќе може да победи еден ректор. И значи, ако вие имате избран ректор со излезот на 30-35%, јасно го поставува прашањето на легитимитет. Во законот не е кажано децидно, односно нема таква одредба, дека треба да има најмалку излезот 50+1. Тоа е голем пропуст и тоа мора да се промени. И во една таква ситуација, ако се случи да помал број излезот, тогаш може да биде сериозно доведен во прашање легитимитетот. И затоа апелирам до колегите професори, сите да излезат масовно на гласање и за да му дадеме поголем легитимитет на нашиот иден ректор. Што ми е мојата порака? Прво, мојата порака би била мощно едноставна. Повторувањето на грешките од минатото, на лошата проценка околу изборот на кандидат, не е мајка на знаењето. Напротив, погрешниот избор, лошата проценка, верувањето на фиктивни програми, на програми кои што се етикетирани, односно облечени, преоблечени во старо, ново, руво, едноставно не можат да поминат, бидејќи тоа носи дополнително не само стагнирање, туку уназадување на нашиот универзитет. И затоа, свесно, слободно, ценејќи ги програмите, ценејќи ги настапите на самите кандидати кои што јас воспоставив една практика, тоа е благодарение на мојот ангажман кај поголем дел од деканите, да не повикаат едноставно пред колегите, да не видат кои сме, што сме, да видат како ги презентираме програмите, да видат енергијата со која што работиме, да се уверат во тоа што го говориме дека е така, и само на тој начин сметам дека ги подигаме стандардите. И оттаму сметам дека имаа можност професорите до сега да се одлучат, а ако не се одлучиле, сигурно нека водат сметка на овие препораки што претходно им ги дадов. Благодарам за одвоеното време и посакувам успех на изборите на први. И благодарам и вам на поканата. Почитувани гледачи, благодарам за вниманието со кое не следевте. Тоа беше професор доктор Јове Кеновски, кандидат за ректор на Битолскиот универзитет за изборите закажани за 1 јуни.